За вашето утрешно мени, како предјадење, ви предлагаме да подготвите енчиларас. Главицата кромид ситно ја сечкаме. Ја пржиме во тава на оган со загреано масло. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. И чешнето лук ситно го сечкаме. Во тенџерето на оган го налеваме млекото. Откако кромидот ќе омекне, во тавата го додаваме меленото месо. Во тенџере на оган со загреано масло го пржиме брашното. Мешаме со жица за матење. Во тавата го додаваме чили миксот. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Го додаваме доматното пире. Откако брашното ќе се испржи, во тенџерето го додаваме исечканиот лук. Потоа непрекинато мешајќи со жицата во тенџерето го додаваме загреаното млеко. На покрупната страна од рендето во бешамелот го рендаме кашкавалот. Мешаме со жицата. Маслинките ги сечеме на половина. Јајцата ги сечкаме на четвртинки. Врз првата палачинка нанесуваме од филот од мелено месо. Врз филот ставаме две четвртинки варено јајце и две половинки маслинки. Ги свиткуваме краевите на палачинката кон внатрешноста. Ја виткаме во ролат. Огнеотпорниот сад со четка го намрсуваме со масло. Ја ставаме палачинката во садот. На ист начин ги подготвуваме сите палачинки, ги редиме во садот. Врз палачинките го нанесуваме бешамелот. Го ставаме садот во рерна. Печеме 30 минути на температура од 200 степени. Три парчиња ставаме на чинија за сервирање. Украсуваме со лист ендивија, црвена и жолта лута пиперка, шери домати и гранче црвен босилек. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 80 минути. Добар апетит!